Општина Штип ќе ги заштитува имотот и граѓаните од поплави. Локалната самоуправа заедно со јавното претпријатие Стипион во пресрет на пролетните дождови работат на чистење на атмосферските канали. Од денес машините на Стипион работат во населбата Три Чешми. Сега е зимски период, но доаѓа пролетта кога очекуваме врнежи од дожд и ние како општина Штип мораме да бидеме припремени да ги прифатиме можните поплави и дождови кои што можат да се случат во пролетниот дел од годината. Затоа работиме на расчистување на овие атмосферски канали и денеска во Три Чешми се почнува со работа на чистење на околу 1 километар атмосферски канали. Претходно на иста ваква активност се работело на повеќе улици низ Штип. На пример, на улицата Васил Доганџиски, Тодор Коларов, улицата Питу Гули, Христијан Карпош, Панче Караѓозов, Вардарска и продолжуваме во наредниот период на чистење на атмосферските канали во населбата 8 Ноември. Освен на чистење на атмосферските канали, Стипион во населбата Три Чешми од утре ќе работи и на замена на уличното осветлување. Ова доаѓа по реакциите на жителите дека уличните светилки се прегорени или искршени, поради што населбата со месеци била речиси во мрак.